Трансформацијата на мистичните политичари кои одбиваат партиципација во каква било дебата со неистомислениците, во гласни учесници во јавна интеракција, не е резултат на партиската ренесанса, ниту се должи на нивната желба за придонес кон развојот на критичката мисла. Туку е резултат на потребата да бидат до крај одбранети недемократските потези со единствена цел, по секоја цена, да се обезбеди опстанокот во власт. Чудата почнуваат и завршуваат тогаш кога тие ниту се подготвени да ги чујат соперниците, туку доаѓаат само да исполнат врската. Тие никако да дојдат до збор. 10 години криминално владење. Ја намали невработеноста во оваа држава, каде што СДСМ 200.000 стечајци остави во Република Македонија, невработеноста од 37% во 2006 година, ја сведовме на 24% дека толку голем број на нови странски инвестиции некогаш не се случиле во државата. Браните Република Македонија, а Блаже Коневски го нарекувате џуџето од Небрегово. Не можете да лустрирате Славко Јаневски, а да денеска се повикувате на партизаните. Не може во истиот момент да направите состава во која што ќе го одземете целиот имот на Сојузот на борците на Македонија, сега повторно се застанувате во браните и така Ја ви предлагам, односно дали се согласувате јас и вие да испушиме по една цигара? Не су пушач. Не сте пушач, иначе сега ти помислам дека пушите цигара, за да им дадеме шанса да одговорат на следното прашање Спасовски и Милошевски. Овој обид за ревитализација на аксиомата на секоја иоле демократија, својата вистинска грда представа за формалноста, а не и за суштината на потребата да се аргументира, кулминира тогаш кога ниту недостигот на никотин не може да го компензира фактичкото отсуство на свест за одговорност за постапките, само затоа што врската да се покаже наводна патриотска супериорност, доживеала дебакл на јавната сцена. Досадно ми е да го слушам. Ајде. Сериозно си ми досадно. Па и ти не си нешто интересен. И ако ова е за вас демократско постапување, а ова ви вера господин Адамовски, ја прв земам збор во емисијата и мислам дека е ферски да се сослушаме, ги слушам цела вечер. Да те сослушаме па да се заслушавме, се заслушавме. Ќе бидам колегијален со соборецот. Момци од Канвас. Тука сме повелите на улица кога сакате може да ја Канвас или КГБ се, што бевте најкоректно поканети и мислам дека сите прашања беа коректни. Меѓутоа неговите подметувања не може да ги поднесе. Ја ништо не подметнувам, извинете, не дозволивте ништо да кажам. Ви благодарам на гостувањето и на тоа што не останавте до крај да ги слушнеме те и останатите прашања. Наместо свеста да доминира кај оние за кои се смета дека таа би требало да биде иманентна. Природно е таа да се буди и да предизвикува реакција меѓу оние кои што јавноста ги декларираше и промовираше како модели на хомогенизација. Оној кој му беше креиран специјален политички имидж на македонски Обама, открива дека дежурните бабароги не се кријат таму каде што посочуваат неговите поранешни политички партнери. Тоа што тие го прават денеска, излегуваат по градовите од Источна Македонија во Скопје, протестираат. Знаете како се коментира кај албанците, кај едноставно по чајджилница и по кафана. Чекајте, па тие сакат сега вака да ја поделат. Еве, имаше 2001 година, не се подели државата, се направи одреден компромис. Сега тие доаѓаат и излегуваат со пораки против албанците, како сакат некако да ја растурат Македонија самите македонци кои што од друга страна декларативно викаат дека ја бранат. За разлика од него, човекот кој наместо германски за да си ги реализира своите лични политички амбиции во медиумите со кои раководи оведе белоруски стандарди на информирање. Со риториката која употребува само елоцира вистинската слика за причините поради кои се случува тоа што се случува. На вистина ве разбирам. Вие разговарате со мене како поранешен министер. Не како поранешен, него прво како да сум адвокат на ВМРО ДПМН, а второ разговарате со ВМРО ДПМН како да е на обвинителна клупа, а вие сте нов обвинител. Значи не е доволно што има СЈО, него се ќе уведеме и еден посебен обвинител кој сега цело време ВМРО па ВМРО. И на крајот, за вештачките војни кои се потикнуваат и за оние вистинските војни. Вегов, односно учествувам во најголемата правна битка која досега ја имала оваа држава. Токму таа е војната од која се стравува. Системска и институционална, а не меѓунационална.